Дете! Кажи, чорбаџи. До крај си со работава? При крај сум, чорбаџи. Ајде, привршувај и дојди да крснеме малку. Додека е топла. Ајде, качи се. А, готова е алвата. Дошло 4 сатот. А, седи. А на раката ти заздравува? Заздравува, чорбаџи. Друг пат да внимаваш со секирата. Ќе внимавам. А, види ја, бе. Види ја, бе. А? А? Денеска ептен ми се погоди, да ти кажам право, абе види ја, бе. Абе се смеј, да ти е жал да ја чепнеш, бе. Мртва уста, што се вели, да казне. А да ти кажам право. На Донка моја, Бог да ѝ душа прости, многу ретко вака ѝ се погодуваше. Да. Така, абе види, за се треба мајсторлак. Па дури и за ова. Така е, чорбаџи. Не може секој да направи алва, мене сега ќе ми кажуваат, вака се, па, сети се. Чорбаџи, мајсторлак треба, мајсторлак, ти, ко што правиш секој ден, тоа си повлеквет, нели? Еден ден немаш прескокнато. Ами како? Како така ќе сум рипал денови? Е, кажи, еден ден да не направам алва, ти одма ќе го обестиш носот, така? Немој, чорбаџи, не ни помислувај, с краја било. Ајде, крсни. А? Кажи колку убава. Кажи дали убава. Што? Не е убава. Како бе? Не е убава? Како бе не е убава? Преубава е, чорбаџи, преубава е. Преубава. Така кажи дека е преубава сега. Прсти да излижеш. Само да имаш уште малку повеќе. Екте таму бе. Да има уште малку. Како уште малку? Ова малку ти е? Па, чорбаџи, нешто кога е толку убаво, сакаш да има повеќе. Знам дека сакаш, ама нема. Ајде. Дојадувај и носи ја тавата, ајде. Раскрни ја ти масава, фати се таму, заврши ја работата, а јас таму да свиткам еден тутун. Море, циција, еден залак повеќе да не се направил. Море, ненаситен, малку му било. Како да не знам јас колку треба. Му давам толку колку што треба. Малку му било. Ха. А? Виде, дете, пладне замина, време е. Време е да појдам на дома да ја направам алвата. Да крснеме и јас да му се пуштам в меана. Таму ќе ме чекаат чорбаџиите Миле и Кире. Да видиме оваа година што ќе правиме со пченицата. Ќе сееме или не? А ти за тоа време докопа ја браздава и фати го на ќошето таму. Сетнем, право дома. Разбра? Ајде. Разбрав, чорбаџи. А, така. Арно му текна. Како се запна, мислев, цела нива ќе ја прекопуваме. Туку да побрзам јас, да не ми истине алвичката. Ајде. Ај, бе, работа. Чорбаџи? А? На време ли стасав? На време стаса. Ти браздата ја докопа или ја остаи наполу, а? Еј, ќе сум ја оставил таман на работа. Ја докопав. А, и тоа ќошето што е? И тоа го прекопав. За утре уште малку ни остана. Уф, како вака, бе? Како вака излезе работа, бе? Шо е ова, бе? Исто мерев, исто клавав. Шо е сега ова? Шо е сега ова? Што, бе, чорбаџи, што се направило? Бе, како што се направило, бе? Па не гледаш, бе, бре, чорци! Направив алва за два дена! Како вака излезе работа? Е, добро, де, чорбаџи. Кола е работа, па два пати ќе се приклаиме. Што сме? Пул, како не ти став, како бе така два пати ќе се приклаиме, бе? А? Ќе јадеме толку колку што треба да јадеме, колку што јадеме секој ден. Ајде, земи едно парче, ајде. Добро, бе, чорбаџи. Веднаш ми викаш. Па ти знаеш оти јас многу ти ја сакам, многу ти ја бендисувам алвата, затоа така. И што се, демек, од што ја сакаш, од што ја бендисуваш, сега треба два пати да земаш, два пати да јадеш, а? Не може така. Ќе јадеме колку што треба да јадеме, другото ќе си го оставиме за утре. Разбра? Така е, чорбаџи. Како ќе кажеш ти, така е. Ти си чорбаџија, ти најдобро знаеш. Ами како? Јас сум чорбаџија, јас најдобро знам. Ајде да јадеме побргу. Ти да ја раскажеш масата, а јас да одам в меана да не ги оставам пријателите да ме чекаат. Земи уште едно парче, бе, земи, ајде. Доста ти е, ајде. И на враќање, на враќање, донеси ми ја капата и палтото. Да побрзам, да не ме чекаат пријателите. Значи, стриткаме еден тутун. Како излезе оваа работа со алвата, бе? Да се чуди човек и да се крсти. Е, и сега што да правам со алвата што остана, а? Ја шом ќе излезам, детето ќе се наврти и цела ќе ја излапа. Ами што да правам сега? Такво си е детето, ја стели то. Лакомо. Што да направам? Ми текна. Знам што треба да му кажам. Ќе го суредам јас него. Е, не може тој со мене. Дете, дете, кај си? Повели, газда. А, така. Слушај вамо. Немој да те лажи ѓаволот да си каснал од алвата. Е, како ќе сум каснал, чорбаџи? Абе, абе, остај ти, како ќе, те знам јас тебе. Можеш да се отруеш. Оти да се отруем? Оти наросив одозгора отров врз алвата, разбра? Ау, чорбаџи, арно што ми кажа, оти јас може ќе се полакомев, може ќе каснев. Еми, затоа ти кажав јас, за да не се лакомиш, за да не каснеш. Е, арно направи, чорбаџи, прав си. Прав сум, ами како? И сега, Ставил отров во алвата. Море, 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 море. Абе, овој чорбаџијава за што ме смета мене? Демек, така се ставало отров, земи од џебот, извади отров, тури на алвата. Море, да не има отров. Леле, колку е слатка. Леле, колку е вкусно. Ај, чекај. Јас ќе ја изедам. Нека пукнат душманите, ќе ја изедам. Ама ако не се отрујам? Ако дојде чорбаџијата после да ми избрка од работа? Или да ја земе пушката па да ме отепа? Јас ќе ја изедам, па ќе смислам нешто. Ајде, на здравје. Е, хај. Да ни почне денов со арно. Ќе почнеме. Шо стори човеков, го нема? Нели рековме тука ќе ручаме? Абе, рековме, ама Јанко ти го знаеш. Јанко сега се матка дома со то алвата. Да. Абе, многу чуден човек. Шо табиет беше, ти ништо не можам да го разберам. Вистина чуден. Еве, и јас сум по благото, не е да речеш дека не сум. Еве, да ме затрупаш со раванија, сета ќе ја изедам, ама жив ќе изедам. Сам да ја правам, па таа да е. Абе, здраво живот, здраво живот, абе, пријатели. Кај си, Јанко? Леле, одвај стасав. Брзај, брзај, не се стасува. Фати едно, фати друго, хоп, летна денот. Абе, што да ви кажам, и сами знаете. Абе, не е заради нас, ама еве, чорбата ти се олади. Абе, ако каква е, таква е, не ми е до чорбата туку, ајде, кажувајте, кажувајте што ќе правиме годинава. Со пченицата. Со пченицата, де? Абе, со пченицата друг пат ќе правиме муабет. Сега да видиме нешто, да касниме, да си направиме муабет овде. Туку што се собравме. Оди, бре, дете, ваму. Дај то мешаното мефче што го правиш толку убавото. Може така, мешано. И макало, љуто, љуто, макало. Љуто и нешто за пиење, така да. Не, не треба ништо, ајде, побрзо кажувајте. Зошто? Абе, да се договориме што правиме со пченицата и да Ако е за плаќањето, јас ќе платам. Не, јас ќе платам, не, бре, луѓе, како не е за плаќањето, не, не ми е за плаќањето, јас, Човеков има некоја мака, бре. Абе, ни шо мака, ни дете, ни коте немаш дома. Ајде, не, не, бе, не е за кажување, туку морам да брзам дома, дома јас, А, дете? Оставив нешто. Алвата недопраена. Не, не недопраена, не недопраена, туку напраена од појќе. Ми се згреши мерката. Ништо не разбирам. Са се си мислам, пријатели, тоа моето измечарче. Да не ја земе алвата да ја излапа цела. Ете тоа ми. Е, ако не, нека е жив и здрав. Па има Утре ќе направиш друга. Ај, на здравје. За праење ќе направам, јас не велам не. Ама не ми е мене за алвата, ама зошто да се изеде? Ајде, ајде, кажувајте са што правиме со пченицата и да му се пуштам дома јас. Чекај, Јанко, ова не оди вака. Овој муабет се прави на раат, не така. Јанко, ако ти е за брзање, оди си. Оти овој муабет не се прави така на две, на три. Рад треба да си седнеме, да се договориме. Така е. Ај сега, ако брзаш, оди, па утре ќе се види. Така велите, а? Па така, па, шо? Но, да, но, шо велите, така, така. Јас сега ќе брзам дома, ќе одам дома, а утре здравје Боже, утре са секој си се договориме, ајде, останете ми со здравје. Ама утре? Утре, утре. Еј, летна човек. Ај, на здравје. Ај, на здравје. Тука си? Што си направил, бре? Абе, абе, што и направи на секирата, море? Ха? Чорбаџи. Ха? Кабаец. Гледам. Што направив? Е. Голем зијан, ете тоа направив. Како, бре? Земав едно трупче да го расцепам. И кога удрив со секирата, и тоа се закачи. Јас стегнам, тоа не пушта. Јас стегнам, тоа не пушта и се скрши рачката. А, се скрши, бе. И сега што? Сега што правиме? Останавме без секира. Останавме без секира, чорбаџи. Е, јас знаев оти ти ќе ми бидеш лут, знаев и затоа сакав јас сам да си се отепам, за ти да не ме отепаш. Аха. Така беше, ама гледам јас нешто не си ми многу отепан. Те гледам жив, здрав, поздрав, здравје. Ама останавме без секира. Останавме без секира, чорбаџи. Ама и без алва. О, како бре? Како бре останавме без алва, бре? Што и направи на алвата, бре? Суртук. Чорбаџи, е па ја не знаев како да се отепам, сакав да се отепам, ама тогаш се сетив. Ти ми рече оти си клал отров во алвата и ја изедов сета. Ама ти, чорбаџи, галиба малку отров имаш клаено. И еве ме сега и жив, и здрав, и кабајт. Што е, чорбаџи, што се изнасмеа? Абе, како? Бе, како што се изнасмеа? Се смеам оти не ми ти било пишано. Не ти бил дојден денот за умирање сега. Жал ми е, греота ми е да те карам. Туку не се, ајде. Оди, прибери ги другите дрва, тука нареди ги убаво по стреата, да не ги накисне дождот. Сетне, изми се троа и оди легни се. Ајде, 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 тргни ми се од пред очите, да не те гледам. Ама, е, а, бре. Ох, бре. Море итро дете, бре. Ме измајмуниса без око да му трепне. А, арно велеше татко ми. Арамија од арамија не се срами. Ох, туку лошо арно, детето си е саглам, детето си е на место. Налет и секирата и алвата. Кај ќе најдам вакво измечарче? Ем умно, ем вредно. Жив и здрав да ми е.